Во јавноста деновиве се појави имињата на кандидатите за наследник на јавниот обвинител Марко Зврлевски. Меѓу правниците се спомнуваат имињата на адвокатите Звонко Давидовиќ и Александар Тортевски и универзитетските професори Гордана Бужаровска и Горан Калајџиев. Она што паѓа во очи е тоа што дел од кандидатите за нов државен јавен обвинител се луѓе кои што важат за поддржувачи на политиките на новата владеачка гарнитура. Од тука се поставува прашањето дали новиот обвинител ќе биде професионалец и надпартиска личност, нешто за што се залагаше и премиерот Зоран Заев. Евроамбасадорот Самуел Жбогар истакна дека новото решение треба да биде целосно деполитизирана личност. Самата цел на сите овие реформи, кои што Европската Унија ги бара од вашата земја, департизација, деполитизација на самото состо, се разбира дека прашањето за именување на новиот државен обвинител е прашање за кое што треба собранието на вашата земја да одлучи дали ќе избере нов државен обвинител. Меѓутоа се разбира дека ако веќе собранието одлучи да назначи нов државен обвинител, ние како Европска Унија искрено се надеваме и очекуваме таа личност да биде независна, висока, високо професионална, со авторитет, како и кредибилитет да може да ја води таквата институција. Според академик Владо Камбовски, пак само со разрешувањето на луѓето проблемот не се решава. Тој нагласува дека потребно е да се променат условите и амбиентот во кои институциите делуваат. Ако тие услови не бидат изменети, Камбовски тврди дека институциите ќе се однесуваат на истиот начин. Значи, битно е да се променат основите, рамката на во која тие ја остваруваат. Битно е да се промени односот на државата кон поединецот. Битно е државата да ги повлече своите пипци од многу сфери во кои има завлезено. Битно е партиите да се повлечат од господарење со институциите на државата. Следната собраниска седница е закажана за во четврток, а на дневен ред најверојатно ќе се најди владиниот предлог за разрешување на Зврлевски. Пратениците со просто мнозинство од 61 глас може да го сменат од функцијата, пошто ќе почне постапката за избор на нов јавен обвинител. Според дел од правниците пак изборот на новиот јавен обвинител законот е јасен, не дава простор за обструкции. Останува да видиме дали новиот јавен обвинител ќе биде целосно деполитизирана личност или ќе биде личност блиска до владеачката партија.